И здраво на сите, добре дојдовте во моето ново видео. Денеска, како по насловот, денеска ќе го покажам моето ново милениче. Пред да го започнам ова видео, се извинувам што вчера немаше видео, бидејќи моето ново милениче испадна од кутијата и го бркавме низ собата и веќе дојде 5 часот за видео, а јас бев превише уморен за да снимам видео. Ми треба еден час да го иснимам, па да го изедитирам пола сат и после тоа додека го објавам, веќе ќе фане многу касно. И затоа вчера немаше влогмас, денеска ќе има некој така пократко ова со новото милениче видео, а вечер во 9 има ново видео, тоа ќе биде подолгичко, ќе видиме, неќам сега да, нема да биде интересно ако сега ви кажам што ќе биде видеото. Пред да го започнам ова видео, оставете лајк и субскрајб. Едни 10 лајка мислам дека ќе бидат доволно за ова видео. Да не го должам, да ви го покажам моето ново милениче. Тоа е, ете оноа онаму. Зеленото, името му е Фифи, бидејќи е женско, а овој жолтото, тоа ми е постаро, тоа се викаше Фифи, но Фифи било како женско име, ете на него му го прекрстивме Фифи се вика, а ова сега се вика, не се вика никако, односно, ќе пишете вие во коментар некои интересни имиња што може да го прекрстиме така да се вика. Вчера, затоа и ви велам немаше видео, бидејќи од кутијата испадна и после тоа прво на климата стоеше, па прво од ChatGPT ми пишуваше како да го изгасам светлата, тоа само да биде со ова папагалче, ни тоа не успеа. Па да бидат сами со уклучени светла, ни тоа не ми успеа, со блиц, ни тоа не ми успеа. И на крај се качи на елката и успеаме некако фатиме ги и еве сега е внатре. Прво мислевме дека нешто ќе се тепа, тоа, но немаше никакви такви работи. Малце се плашеа и двете едно од друго, но после со тек на време, некој можеби требаше 20-тина минути да се како прилагодат, да си дојдат на средината. Неќам да ги вадам сега од кафезот, ова жолтото го качувам на прст се, но ова бидејќи е ново, бидејќи многу апе. Вчера кога го вадев, ме превише апеше, мене ме тоа ежеше и затоа избега. Бидејќи мене ме тоа како ежи сега, бидејќи е ново, да не го, нели, како да не го вознемируваме. Нека биде малце во кафезот, можеби за некоја една недела, две ќе го извадиме, ќе снимаме некои така поинтересни видео со нив. Не е дека е нешто немирно, но само сака или да јаде или да спие. Ништо друго неќе. Тоа му е хоби. И никако дали или е завртено на другата страна. Еве, скоро да го снимам. Фокусираме. Ево. И би требало да е женско. Така кажа од кај што го земав дека е женско. Се ги хранам со просо и со вакво, и тоа е гранче просо, и почнале сега како на ова, старото му беше како малце и досадно со само, јас колку можев го играв, но не е тоа тоа кога си има некој што му е пријател, што ќе и биде интересно. И се заедно, се нешто се закача, нешто на во љулјашката се љулјат тие. Како да кажам, подруго е бе старото папагалче, не е, како да кажам, не му е веќе досадно. Сега му е интересно, има си другарче. И ќе биде многу поубаво. Ова е жолто, жолто со бело старото, а ова е како нешто така црнко. Е, позади како е. Така, црнко нешто. И зелен кој на главата има некои дамки, или може да видите, само сака да спие и ништо друго. А ова старото е така. Само вечериња сака да спие. Ова видео нема да го правам многу долго. Сакам така, за да имам време да го изедитирам и да го објавам до 5 часот и потоа да има, како да кажам, да имам повеќе време да го иснимам видеото за вечер. Па дечки, неќам, реков, неќам да го вадам од кафезот. Јас мислам дека ќе биде доволно за ова видео, малце реков дека ќе биде пократко, за да имам време да го изедитирам и да го објавам, можеби пред 5 часот ќе биде, ќе видиме како ќе стасам. За да имам вечер да го, она, убаво, интересно направиме, да биде појако, тоа во 9 ќе биде објавено. За утре видео, мислам дека ќе биде во 5 часот, ако нешто идеално немам време да стасам, во 9 се објавува видеото. Сигурно ќе има Влогмас за Влогмас 5. Ја немам друго тука што повеќе да кажам, го видовте. Се гледаме, односно се гледаме вечер прво со тоа видео и утре се гледаме во 5 часот. Чао!